Движењето Знам нема да ја напушти владината коалиција, како што најави нивниот претседател, но бараат институциите да реагираат за истакнувањето на албанското знаме во владините простории, тоа во иста големина со македонското, што е противуставно. Бараат почитување на уставот и законите од сите владини партнери. Движењето Знам го отвори ова прашање во рамките на владината коалиција. Очекуваме институциите на системот да си ја вршат својата работа и да превземат соодветни мерки околу кршењето на законите. Без разлика од која страна тие прекршувања доаѓаат. Знам е дел од владината коалиција и нашата улога покрај имплементацијата на нашите приоритетни политики ќе има улога на коректор на владата. Работите никогаш повеќе да не бидат исти како досега. За Вреди овие изјави се предизборен речник, не појаснија дали ќе продолжат со истата пракса. Тие сѐ уште продолжуваат да сигурно има тенденција да дејствуваат дека се во изборна кампања. Изборите поминува, треба да се освестат, нивен став е, меѓутоа ставот и реалноста се нешто друго. Значи, фактички не може нивниот став да биде за нас, да се земе за тоа дека ќе биде егзекутиран, да речеме. Фактички. И министерот за здравство Арбен Таравари реакцијата на Знам деновиве ја оцени како политичко поентирање, велејќи дека нема ништо страшно во користењето на албанското знаме. И тој, како и сите нови министри албанци, ја продолжи праксата на претходните, па во кабинетите покрај македонското стојат и знамињата на НАТО и ЕУ, но и албанското. Законски, албанското државно знаме во Македонија може да се користи официјално, но само во општини каде што повеќе од 50% од жителите припаѓаат на оваа заедница или други заедници. Но и таму тоа мора да биде истакнато заедно со државното за една третина помало.